31-годишен Кочанчанец заработи кривична пријава од Основното јавно обвинителство за сторено кривично дело неовластено производство и пуштање во промет наркотични дроги и психотропни субстанци. Осомниченото лице ја складирало појната дрога во бункер кој се наоѓал во близина на градскиот базен во Кочани. По претходно добиени оперативни сознанија и дадени насоки од Основното јавно обвинителство Кочани, преземени се мерки и дејствија во врска со направен бункер, односно место каде била складирана поголема количина на опојна дрога марихуана во близина на градскиот базен во Кочани. Во временскиот период од 1 до 4 март годинава, од страна на полициски службеници, извршена е обсервација на терен и по широката околина, како и на лицата и возилата кои биле во непосредна близина на бункерот. На 4 март, во 13 часот, најпрвин е забележано патничко моторно возило Мерцедес со бугарски национални ознаки, управувано од пријавениот, при што истиот дошол до бункерот, каде биле складирани опојната дрога марихуана, и при обид истиот да ја земе, од страна на полициски службеници му била издадена наредба да застане, но истиот се дал во бегство. По брзата интервенција на полицијата, пријавениот е фатен и лишен од слобода. По добиените сознанија и преземени мерки од страна на полициските службеници, пријавениот кон крајот на месец февруари годинава од непознато лице од Гевгелија набавил 16 целофански пакувања опојна дрога марихуана и истата ја држел заради продажба. По преземените мерки од страна на полициски службеници, со потврда за привремено одземени предмети, одземена е опојната дрога марихуана и утврдено е дека станува збор за вкупна нето тежина од околу 15 килограми, односно од извршеното вештачење во Одсекот за криминалистичко техничко испитување и вештачење во Министерството за внатрешни работи на Република Македонија. Од страна на судија на претходна постапка на пријавениот одредена му е мерка притвор во времетраење од 30 дена.